Здраво, другари, добре дојдовте назад на мојот YouTube канал. Добре дојдовте во моето ново видео, односно влог, не знам. Како и да е, во денешното видео одлучив да ви готвам, односно не на вас, туку на Ивона, затоа што токму неа пред малку ја поканив на вечера и сакам да ги изготвам моите омилени, а и нејзини омилени, болоњезе шпагети. Мислам дека некогаш одамна во рамките на некое мое видео или влог ви имам покажано на кој начин ги подготвувам моите болоњезе шпагети, но од проста причина што не знам кога и каде, одлучив по втор пат да ви покажам на кој начин ги подготвувам, така што се надевам дека не е на одмет. Ова нема да биде типично кукинг видео, туку еден влог во домашна атмосфера, во кој што Ивона ми доаѓа на гости, јас си правам вечера. И најважно од све е тоа што на крајот од вечерта Ивона е должна мојата вечера да ја оцени од 1 до 5. Со тоа што ако добијам петка, тоа значи дека сум спремен за женење. Шала на страна. Свесен сум за тоа дека знам да готвам, при тоа сум и голем гурман, што до некаде се познава. Меѓутоа, јас готвам исклучиво кога сакам да готвам. Не чувствувам обврска за тоа, што е до некаде океј. И не знам зошто секогаш кога се снимам овде се потам. Ја исклучив климава, а цел сум мокар, страшно. Забрзо ќе се префрлиме у кујна, а Ивона треба да пристигне кај да е. Така што лајк, шер, сабскрајб и уживајте. Другари, генерално све што ни е потребно за овој рецепт е еден морков, една главичка лук, ви треба овој фикс, како се вика, прашок за болоњезе. Ја користам дополнително томатело сос. Ви требаат шпагети, ви треба ренде, ви треба нож, ви треба мелено месо, ви требаат зачини, ја користам вегета, бел лук во прав, босилок, кари и црн пипер, така што може да почнам со подготовките. Додека ги рендате кромидот и морковот, ставете си тава да, односно зејтин у тава да ви се загрева. А во друго тенџере може да си ставите и вода да зоврие за да ги сварите шпагетите. Иако на нив им се потребни од 8 до 10 минути, така што не мора веднаш да ги ставате за да не ви се преварат. Само да ви јавам дека додадов малку магданост, тоа не ви го напоменав во основните намирници. Генерално ова е готово, сега ќе го додадам меленото месо. Од друга страна ги гледаме шпагетите дека се варат, односно водата веќе е зовриена. Сега е вистинско време да го додадеме прашокот за болоњезе, односно фиксот. И преку тоа да додадеме малку вода. Сега е вистинско време да ги додадеме сите зачини, додека месото се цинста. Ќе ставам две лажици вегета, малку црн бибер, ќе ставам малку кари, ќе ставам малку босилок и ќе ставам малку лук во прав. Откако смесата ќе ви се соедини, ќе додадете малку томатело. Ова не е нужно, меѓутоа јас милувам да го ублажам некако вкусот со томатело. Сега откако ги извадивме шпагетиве, време е да ги додадеме во смесата со месото, томатело сосот, болоњезе сосот и така натаму. Постојат неколку начини на кои што можете да ги сервирате болоњезе шпагетите. Еден од начините е шпагетите веднаш да се стават во чинија, така сварени, а одозгора да им се додаде сосот. Меѓутоа, јас милувам да ги соединам шпагетите со сосот, затоа што така се некако посочни. Ја мислам дека ова ви е најубавата опција. И, другари, само да ви покажам, вака финално изгледа нашата вечера. Во вистинско време на врата се појави и Ивона, така што време е све ова да го сервирам на масичка во мојава соба со некое добро вино, нели? Као што доликува. И како што веќе ви реков, во вистинско време пристигна Ици Пици Мици. Cheers! Што е моја поубава твоја? Поубава. Па за гости увек поубава. Дали си ти, Ици, спремна да ги окусиш најубави болоњезе шпагети у град? Секогаш за твоите болоњезе си дојдов, иначе за друго. Срам да ти. Там дам дарам, там дам дарам, повелеле, чекај. Со нафталин, со се. Е, тоа заборавив да ви кажам, бев специјално За оваа вечера да купам тањир. Вау. Исклучиво за шпагети, односно тестенини. Многу добра. Чекаме first impression. За сви пари. Е, така, идам и моите да си ги донесам, да вечераме, па ќе ви се јавиме онака со фул импресии. Врв. Да ни даде оценка, треба на крај, кога све ќе изеде, ќе испие, ќе ја поднапие малце за да добијам петка. Cheers! 3 hours later. Моментално е 4 часа по на 5, 6, не знам колку. Веќе сме дошле до вода. Да, веќе пие вода, ја пијам уште вино. Ајде сега да видиме од 1 до 5. Што? Колку се вкусни моите болоњезе шпагети. Еден. Како Марија би опишала Ивона со еден збор, а како таа него? Ходајучи его. А зашто едеш гомне? Прво многу Како еде гомне? Значи, како не те е срам, последни да си ти. Последни да си ти. Ето така е. Не, шала на страна, Марија. Е, така, шала на страна, Да, сега искрено. Шала на страна, да, ги пофалив ја во времето кога требаше да се фалат. Сега Кога беше тоа време, госпоѓо? Пред 4 часа. А сега не можам да кажам оценка, затоа што сум повредена. Увредена, дубоко. Не, се шалам, петка за шпагетиве. Така е. Друг пат припази се на јазик, кад знаеш дека не ќе го доснимаја видео. Се смеам. Ајде, чао. Кажи! Абе, чао, Нова година. Куца на вратима. Шаше горе сви. Шаше горе сви. Ајде, лайк, шер, субскрайб, не ме замарај више у живот.